Европската комисија ќе формира агенција за европска граница и крајбрежна стража, за да се спречи наплив на илегални мигранти на територијата на Европската Унија. Агенцијата ќе биде и на територијата на Македонија и Србија и ќе има ингеренции да врши операции со цел запирање на нелегалната миграција. Дел од нивните активности, покрај обезбедување на границите, ќе биде и враќање на мигрантите кои што доаѓаат од неризични подрачја. Европската комисија веќе подготви договор на статус за приоритетна оперативна соработка со трети земји како што се Македонија и Србија. Договорот е усвоен од Европската комисија во ноември минатата година, при што Македонија и Србија се посочени како приоритетни земји, не членки на Унијата, каде што е потребно да се реагира. Европската комисија ги забрзала активностите за агенцијата да биде оперативна што е можно поскоро. За три месеци од покренувањето на агенцијата, веќе се мобилизирани граничари кои се подготвени и опремени за брза реакција, а се формираат и тимови за интервентно враќање на мигрантите. Во моментот Агенцијата за европска граница и крајбрежна стража има повеќе од 1550 гранични полицајци, кои што се распоредени во поддршка на земјите членки на нивните надворешни граници, како надополнување на постоечките капацитети на земјите, покрај нивните над 100.000 гранични полицајци. Сѐ уште не е утврден рокот кога треба такви полицајци да пристигнат и на македонско-грчката граница.